Градежната механизација на струмичката фирма Жикол започна со активностите за поставување атмосферска канализација на улиците Тодосија Паунов и Никола Карев. Целосно се отстранува дел од асфалтниот слој од коловозот, поради што е воведена и времена измена на режимот и условите на сообраќајот на двете улици. Измената се однесува на делот од мостот на Кочанска река до крстосницата со улицата Киро Кикенски во близина на Руен Инокс. Поради ова, наместо преку мостот кај улицата Никола Карев, возилата се пренасочуваат по улицата Маршал Тито до шопинг центарот, од каде преку кеј на Револуцијата продолжуваат во правец на автобуската станица. Од спротивен правец пак нема промени во правецот на движење, но поради чекањето на крстосниците се создава метеж, па регулирањето на протокот на возила го врши сообраќајната полиција. Заради поставување на атмосферската канализација, ќе се ископува канал во должина од околу 1200 метри на левата страна од десната коловозна лента од правецот од Кочанска река кон населбата Оризари. Поради ова, од општина Кочани ги известуваат учесниците во сообраќајот дека треба да ја почитуваат поставената сообраќајна сигнализација, како и упатствата на полицајците.